Фолклорната група составена од пензионери, членови на Здружението на пензионери од Кочани, деновиве започна со подготовките за престојниот настап во Кавадарци, каде што на покана на Кавадаречкото пензионерско здружение ќе гостуваат на 18 септември со богата програма од народни песни, ора и музика. Во Кавадарци сме редовни гости и со музичка програма од 20 минути ќе настапиме на годишниот концерт на Здружението на пензионерите, кој ќе се одржи наредниот петок во Кавадарци, во Домот на културата, по повод годишнината од формирањето на нивното пензионерско здружение, ни изјави Ѓорги Серафимов, претседател на Здружението на пензионерите на Кочани. Фолклористите пензионери три пати во неделата во вечерните часови во пензионерскиот клуб кај Колор ги одржуваат пробите се со цел настапот во Кавадарци да помине во најдобро светло и тие достоинствено да го презентираат изворниот фолклор од осоговијата и кочанскиот крај. Со фолклористите на пробите е и оркестарот од изворни народни инструменти, со што настапот на фолклорната група на Здружението на пензионери на Кочани е комплетен.